Председателот на Државната изборна комисија Оливер Дерковски рече оти не регистрирале дека некој од кандидатите за председател предвреме ја започнал кампањата. Од ДИК објаснуваат дека кандидатите се следат откако ќе ја достават својата кандидатура до Државната изборна комисија, каде рокот е до 21 март, и дека овој вакуум период немаат обврска да ги следат нивните активности. Нема предвремен почеток на кампањата, треба да бидат потврдени до 21 овој месец, треба да ги достават своите кандидатури, од кога ќе ги потврдат, во тој момент може да зборуваме за предвремен почеток или не. Изборната кампања почнува на 1 април. Подписите за председателските кандидати треба да се соберат до 9 март. 10.000 подписи од граѓани или 30 пратенички подписи треба да достави заедничкиот кандидат за председател на СДСМ и ДУИ Стево Пендаровски во Државната изборна комисија. Од СДСМ велат дека размислуваат и за двете варианти. Инаку Александар Кирацовски е избран за шеф на изборниот штаб на социјалдемократите за предстојните председателски избори. Кандидатот на ВМРО-ДПМН е Силјановска веќе ги собра потребните подписи, а се уште собира подписи кандидатот кој го поддржа Алијанса за албанците Бесана Блери-Мрека. Заклучно со вчера тој собрал над 6.000 подписи. Јавниот увид на избирачкиот список трае до 14 март. До сега во диаспората во 50 ДКП-а се пријавиле 412 гласачи. За да се отвори конзуларното представништво, потребни се 10 гласачи. Во пресрет на изборите, Државната изборна комисија, Антикорупцијската комисија и Државниот завод за ревизија склучија меморандум за соработка со цел транспарентно одвивање на изборниот процес.